Добро вечер, почитувани. Ова е емисијата «Наша тема». Денеска доста актуелна тема во емисијата ќе обработуваме. Овој пат законот за домување или за издавањето на лиценци за управители на колективните згради, за функционирањето на куќните совети. Колку се почитува сето ова во овај наш регион, Охридско-Струшкиот регион, кој што го покрива регионалната ОДВА телевизија, но и на ниво на Македонија. Сметам дека човекот кој што може да ни ги даде сите одговори од прва рака може да се каже, тоа е господинот Илија Кидановски, кој што е член на регулаторната комисија за домување. Добро вечер, добро ден дојдовте. Добро вечер за вас, добро вечер за гледачите на вашата телевизија. Актуелна тема, се некако се обидуваме да дојдеме до ние вистински податоци и што всушност значи, што и докаде сме ете со овој закон за домување. Еве, најпрво би можеле да образложиме која е таа работа на регулаторната комисија, значи да образложиме самата комисија и работата на комисијата, а веднаш после тоа оние сите подточки, да речем, кои што ни интересираат од овој закон. Да, регулаторната комисија за домување е релативно ново, независно регулаторно тело, формирано со донесување на новиот закон за домување во 2009 година, односно самото формирање на комисијата е во 2010 година, но законот од 2009 година, законот за домување, ја регулира материјата во која што се предвидува и формирање на независно регулаторно тело, кое што ќе уредува оваа нова материја. Практично една нова стопанска дејност во Република Македонија, тоа е управување со заедничките простории на колективните стамбени згради и то од овластени фирми, правни лица, односно лиценцирани, кои што лиценци ги издава и ги одобрува регулаторната комисија за домување на Република Македонија. Бидејќи е релативно нова материја, веќе 5 години се применува, може да се каже дека во изминатиот период навистина се создаде еден нов пазар во оваа дејност, значи се создадоа предпријатија, значи регулаторната комисија за домување ми издадено 55 лиценци на лиценцирани управители за управување со заедничките простори во колективните стамбени згради. Од земјано има 12 лиценци, тоа е една од главните работи на комисијата да доделува, да продолжува и да одзема лиценци на оние лиценцирани управители кои што не ги исполнуваат обврските пропишани со закон. Исто така, регулаторната комисија има обврска да врши и врши периодични контроли на лиценцираните управители, редовни периодични контроли во нивното работење, предлог решенија до надлежниот министер, во овој случај министер за транспорт и врски, за подобрување на оваа материја во смисла на измени на законите кои што регулираат материјата, пред се законот за домување, предлага мерки повторно до надлежниот министер за транспорт и врски, предлага мерки до надлежните инспекцијски служби, како што е Државниот комунален инспекторат и локалните инспектори за домување, кои што исто така се надлежни во регулирањето на целата оваа материја. Значи, регулаторната комисија за домување во овој период, можам да кажам дека прилично успешно ја завршила својата работа предвидена во законот, бидејќи една сосема нова дејност и сосема нова материја во Република Македонија, која што е добро регулирана во законот за домување, регулаторната комисија за домување ја ставила практично во една од гранките на стопанските дејности во Република Македонија, бидејќи до 2010 година таква стопанска дејност воопшто и немало. Сега имаме над 50 фирми, предпријатија кои што се занимаваат со оваа дејност, со преку 900 вработени, директно вработени во нив и уште може би три пати повеќе индиректно вработени луѓе кои што обавуваат занаетчиски работи, работи за одржување на хигиена и други работи слични кои што се однесуваат на заедничкото, на управувањето со заедничките простории во колективните стамбени згради. Така да, регулаторната комисија, освен тоа, доста посредува при настанување на спорови помеѓу управителите и станарите, помеѓу заедниците на собственици, бидејќи вториот начин кој што законот за домување го дозволува за управување со заедничките простории е формирање на заедница на собственици на
posebne stambene jedinice, odnosno na stanovi u zgradata, koji što ne mora da, znači stanalite ne mora da izbira tu upravitelj, odnosno se organizira dvozemnica na sobstvenici i ta zemnica za sobstvenici se registrira u centralni registar kako posebno pravno lice. I vo, možem da kažem deka v ovaj moment otprilika v Republika Makedonija existira ta registrirani zemnici na sobstvenici во доста голем број, но гледајќи наназад од 2011 година па навака, бројот на регистрирани заедници на собственици се намалува, а бројот на склучени договори со овластени управители, лиценцирани управители на згради се зголемува. Значи, така, поефективно се покажува да, како тоа, самите факти и бројки покажуваат дека овој начин е за граѓаните поприфатлив. Тие самите тоа го кажуваат, бидејќи во поголем број се определуваат како што тече времето за избор на лиценциран управител, толку за избор на собствена заедница на собственици, која што ќе се регистрира во централен регистри. Знаете, тоа после треба некој, било кој или еден или повеќе луѓе да преземат обврски со тоа е сепак обврска. Сите ние си имаме своји професионални, лични обврски и така натаму, така да ако се најде, обично тоа е случај каде што има такви луѓе во зградата и тоа е, како да ви кажем, индивидуална и субјективна работа, но генерално законот ги дозволува и едниот и другиот начин на управување. Многу е битно да постои начин на управување со заедничките простори, бидејќи онаму каде што го нема ни едниот ни другиот начин, обично тие згради или тие влезови се позапуштени, поруинирани и тоа станарите најдобро го знаат од своето искуство. Во Охрид имаме, например, доста примери на колективни згради, каде што доста од становите се на жители кои што не се од Охрид, што значи не се постојано населени тука, со еден до два, да речеме, станови кои што ги користат охридјани и постојано живеат тука. Има ли проблеми во вакви колективни згради? А, генерално, према законот и према нас, како комисија, значи, не би требало да постои проблем, бидејќи врската за... Да се по... плаќање и врската за подмирување на врските, без разлика дали е заедница на собственици или е лиценциран управител на кој што станарите му го доверили управувањето, важи што ме донесена со одлука на 51% од собствениците на објектит, на индивидуалните стамбени единици на становите, важи за сите, без разлика дали и колку тие живеат и ги користат тие станови. Значи, обврската важи за сите подеднакво. Е сега тоа што во практика е потешко и за управителот, а уште потешко за заедницата на собственици да комуницира, да ги наоѓа тие луѓе, бидејќи тие во Охрид е специфична ситуацијата, знаеме сите, дека доаѓаат за викенди или во летниот период, во другиот период од годината не може да се стапи во контакт со нив, но обврската за нив постои, и на лиценцираниот управител или на заедницата на собственици да најде начин на комуникација, а врската законска постои за сите ни, без разлика дали и колку го користат станот во кој што живеат или не живеат. Како од 2010 е овој закон, со него поведовте доста правила, да речем, во колективното домување. Е сега, колку тие правила се почитуваат, што е карактеристично за овој закон или што најмногу се избегнувајте од сето ова? Да, па има два вида на проблеми кои што најчесто се јавуваат. Тоа се обично проблемите кога се преминува од заедница на собственици кон избор на лиценциран управител и примопредавањето, односно отказните рокови и примопредавањето на документацијата од едниот на другиот или помеѓу два лиценцирани управители, кога станарите не се задоволни од едниот лиценциран управител, па избрале друг. И тука настануваат проблеми помеѓу самите субјекти, помеѓу дел од станарите и така натаму, и така натаму. И вториот поголем проблем е, поголем проблем, не е тоа проблем, но е едноставно природата на работата е таква, во учеството на станарите во измирувањето на нивните обврски. Значи, главната обврска, што ја преземаат собствениците на индивидуални стамбени единици на становите, е со склучување на облигационен договор. Договор што ќе го склучат со лиценцираниот управител е облигационен договор. Тоа е договор и од него произлегуваат врските и правата на сите. Законот и комисијата пропишуваат
кои делови мора да ги се одржи договорот, но има работи кои што може, а и не мора да ги се одржи. Така да, сите обврски практично нивни произлегуваат од договорот и главно се сведуваат на редовно измерување на доместокот, кој што исто така е предмет на договорот, кој што го утврдуваат со лиценцираниот управител. Или, ако е заедница на собственици, уште е малку покомплицирано, значи, повторно треба да се најде еден човек кој што тоа ќе го работи или без надоместок, или со надоместок, па не му би му плаќале собствениците. И повторно прибирањето, редовното прибирање на обврските кои што се врзани собствениците да ги плаќаат за одржување на заедничките простори. Значи, еден или двајца кои имате кои што не го прават тоа, ќе се јави кусок на средства, а не е возможно, законот не дозволува ослободување на било кој собственик. Можно е станалите да донесат одлука, но да го платат солидарно неговиот дел. А комплетно ослободување, ако има 24 стана, зградата на 24 дела се дели обврската која што е за одржување на заедничките простори. Така, а што доколку не се одбере совет на станари? Да, законодавецот и тука предвидел решение, значи, и имаме такви случаи. Доколку не се избере председател или заедница на собственици или председател на заедницата, тогаш секој собственик на индивидуален стамбен дел, односно на индивидуален стан во колективната стамбена зграда, може да се обрати до локалниот инспектор за домување, кој што во парнична постапка пред надлежниот основен суд ќе покрене во парнична постапка и судот во рокот 30 дена ќе определи лиценциран управител кој што ќе управува со таа зграда. Дури и ако инспекторот не го стори тоа или не или доцни или не може едноставно станарот да дојде до собственикот на станот да дојде до него, секој собственик на станот може да тој сам лично да покрене во парнична постапка во судска процедура, на која што судот е должен да определи лиценциран управител за таа зграда и на кој и со кој што сите останати станари, бидејќи е судска одлука, се должни да потпишат договор за управување на судовичките постори. Значи, ова е некој на дворишно управување и одржување? Тоа е најнепожелниот дел од начин на кој што ќе се решава. Имаме ли такви примери? И да, постојат такви примери. Функционира? Па функционира. Функционира како и со сите други управители. Ако е управителот, наистина, добро се грижи за заедничките простори. Ако имаат искуство, бидејќи обично тие имаат искуство и во повеќе градови, и со повеќе објекти, значи нема управители кои што имаат само еден или два или пет објекти, тогаш од нив судот одбира лиценциран управител кој што се грижи за обврските во таа зграда. Предпоставувам дека ова ќе значи дополнително оптоварување на буџетот на станарите кога веќе се носи некој од надвор. Значи покрие трошоците веќе сега треба се покрие и тој надворешен субјект кој што би се грижал за одржувањето. Да се каже дека тоа нема да чини, тоа навистина би било, но самото чинење е многу помалку отколку ако тоа сами собствениците го прават или преку заедницата, затоа што има една предност поготово во овие фирми кои што веќе неколку години работат лиценцирани управители, работат во оваа дејност, затоа што тие секогаш на пазарот на трудот, секогаш наоѓаат и материјали, и работна рака, и одржувачи, и хаусмајстори за многу повеќе објекти и секогаш може да ги добијат по прифатливи услови, отколку вие како индивидуа или јас како индивидуа кога би отишол да барам мајстор, хаус мајстор или хигиеничар или така натаму и така натаму. Така да најдобро е самите граѓани тоа го увидуваат и затоа ќе повторам, значи бројот на згради управувани од лиценцирани управители расте во овој период, а бројот на згради управувани од заедници на собственици се намалува. Тоа не значи дека е мал бројот, прилика бројот е еднаков во Република Македонија, значи околу 2870 има склучени договори со лиценцирани управители од зградите и уште толку има заедници на собственици регистрирани во Централен регистар. Но на почетокот во 2010 или 2011 бројот бил сосема различен. Нормално имало нула лиценцирани управители, односно згради кои што склучиле договор со лиценцирани управители, а сите останати биле заедници на собственици, односно немало ни заедници на собственици. Така да овој број е сега од приближно ист,
но тенденцијата е дека расте бројот на лицензирани, на згради управувани од лицензирани управители, а се намалува бројот на регистрирани заедници на собственици регистрирани во централен регистр. А што доколку се наруши јавниот ред и мир во една ваква колективна стамбена зграда? Кој одговара, кој носи одговорност? Нарушувањето на јавниот ред и мир во Законот за домување не е воопшто прецизирано. И тоа е една од работите кои што во овој изминат период, во овој состав на регулаторната комисија се обидовме да покренеме некои измени и дополнувања на Законот за домување, кои што воопшто не се спомнати и кои што ќе придонесат за подобро спроведување на законот и во интерес на граѓаните. Значи, тој дел не е воопшто регулиран, тоа се регулира со законот за јавен ред и мир, но самите собственици на индивидуални стамбени единици во склучување на договорот со лиценцираниот управител можат да му доверат и таква работа за која што ќе се согласат сите пак 51% од нив. Но законот како закон, друг закон во Република Македонија го регулира прашањето на нарушување на јавниот ред и мир или на одржување на куќниот ред. Се разбира дека сите собственици на станови во зградата треба да се однесуваат како добри домаќини, како добри комши, но посебно регулирање во законот за домување нема, а може би треба да има и да се стават барем 2-3 одредби кои што би го регулирали тоа. Полесно би се решил во секој случај. Сигурно, да. Добро, кои се на сите станари, дечам, заеднички обврски кои што мора да ги почитуваат, а кои што се прецизирани во законот за домување? Главно, го спомнав тоа во предходниот одговор, односно во нашиот разговор, дека главните обврски на станарите произлегуваат од облигационите обврски, односно од договорот што ќе го склучат со лиценцираниот управител. И ако се работи за заедница на собственици, нивните обврски произлегуваат од обврските што ги имаат како добри домаќини, како собственици на собствениот стан, така да се однесуваат и со останатите делови од заедничките делови на објектот во кој што живеат. Значи, генерално, обврските се... И затоа е секогаш подобро и попрецизно кога имат договор со лиценциран управител, затоа што во него точно се прецизирани обврските и на управителот, и на собствениците на индивидуални стамбени единици во состав на тој објект. Главно, нивните обврски се однесуваат на редовно и навремено измерување на обврските, за да може лиценцираниот управител да ги измери обврските кон надворешните доверители, дали е тоа Евана, дали се тоа фирми кои што одржуваат хигиената, дали се тоа фирми кои што одржуваат лифтовите, или се фирми кои што ги одржуваат помена на сијалици или браварско-занатски работи кои што се случуваат, или работи од поголем размер, промена на кров или поправки од поголем вид. Главно, заклучокот е дека обврските на станарите произлегуваат од се облигациони обврски, кои што самите доброволно ги преземаат со подпишување на договорот со лиценцираниот управител. А дали важат истите правила во стамбено деловен објект? Значи, каде што имаме и деловни субјекти кои што работат? Да, видите, во законот е и направена таа некатегоризација, него поделба на објектите. Значи, стамбено-деловни и деловно-стамбени објекти. Разликата е само во процентот на површината која што е стамбена и која што е деловна. Значи, стамбено-деловни објекти се оние кои што над 51%, над 50% од површината е за домување, а под 50% се деловни простори и обратно, деловно стамбени се оние кои што имаат над 51% деловни простори, а имаат и стамбени простори. Разликата е само во процентите и третманот нивни на собствениците на деловни простори или на корисниците на деловни простори зависи од тоа дали имаат допирни точки, односно заеднички допирни точки со заедничкиот влез и заедничките простори на станарите кои што живеат во зградата. Значи, ако деловните простори на било кој начин, со заден влез, со заеднички влез и така натаму, имаат допирна точка со заедничкиот влез и заедничките простори на станарите, тогаш за нив важат истите одредби од Законот за домување и обврските и
правата кои што произлегуваат од подпишување на договорот. Значи, ако имате деловни објекти кои што на било кој начин се поврзани со заедничките простори, тие исто така учествуваат во одржување на заедничките простори, должни се тоа да го направат. Но ако се тие објекти кои што се завртени, на пример, има многу такви објекти кои што имаат влез само од предната страна, немаат заден влез или имаат заден влез кој што нема врска со заедничкиот влез и заедничките простори на станарите, тогаш тие не влегуваат, законот не се должни да учествуваат во управувањето и во споделувањето на трошоците за одржување на заедничките простори во стамбената зграда. Така, со овој закон некако поизразено не излезе тоа заклучување на влезовите, нели навремено домофоните да се средуваат, светлото во самите објекти, лифтот секогаш да биде во функција. Но што е доколку одредени објекти имаат, да речеме, дворно место, кое што верувам дека и тоа спаѓа во самиот закон и дека и тоа треба да се средува на истиот принцип? Дворното, има ли такви? Да, дворното место е... со законот за домување беше обврска на сите станари, има доста згради каде што тоа се уште, се уште не е регулирано. Има доста згради каде што имаат проблеми со тоа. Тоа не е вака генерално директна надлежност на регулаторната комисија, но зафаќа дел од нејзините надлежности. Има доста згради каде што дури и собствеността не е пренесена на заедничкото место. Така да тоа е проблем со кој што треба се позанимаваат повеќе и Министерството за транспорт и врски, и комуналните инспектори, и инспекторите за домување, најмалку имаат тие тука надлежност. Но генерално и во заедничките простори, онаму каде што е завршен процесот на приватизација на земиштето од страна на собствениците, на сите собственици, и неговото одржување во договорот со управителот може и треба да се стави, бидејќи тоа е дел од нормалното функционирање на зградата и заедничкото. Живењето во колективна стамбена зграда е посебна специфика и тоа, без да биде сватено погрешно, е посебна обврска некогаш, а некогаш и посебна привилегија да се живее во стамбен објект. И во сите земји современи е регулирано на некој начин, бидејќи на некој начин представува јавен интерес. Не е само приватен интерес. Живењето во стамбените колективни, стамбени згради, во големите урбани центри, и нивното одржување представува јавен интерес. Вие гледате дека во голем дел е и во Скопје, и во некои други општини, обновувањето на фасадите на некои објекти го презема општината, бидејќи самото тоа е јавен интерес. Тие го даваат, учествуваат во градењето на урбаниот лик на една градска средина. Така, дали и социјалните згради ги опфаќа овој закон? Затоа што и во Охрид имаме социјални згради. За сите, значи, сите законот ги опфаќа сите згради во кои што има минимум 8 станови и над 2 собственици. Така. Кажавме дека во Македонија овој закон е од 2010 година. Дали користевме некој искуство од соседните земји и каде е Македонија спрема земјите од регионот? Република Македонија во однос на регулативата на оваа материја можам да кажам дека е прилично напред во однос на земјите од обкружувањето и на регионот. Користени се придонесувањето на законот и преформирањето и формулирањето на регулаторните тела и сите надлежности на регулаторите во оваа сфера, е користено најмногу искуството од Република Словенија и прилично е тој модел пресликан, каде што многу слично и таму постои независно регулаторно тело, кое што се грижи за издавање, продолжување, контрола на лиценци, посредува при спорови и така натаму и така натаму. Додека во Република Хрватска е тоа сосема малку поинако регулирано, таму... Мислам дека сега во овој период, пред 2-3 месеци, веќе има иницијатива за повторно менување на закон, бидејќи кај нив има тројство во управувањето. Значи, регулаторната комисија, регулаторното тело, кое што се грижи за ова што ние го работиме во Република Македонија, кај нив е во Стопанската комора. А бидејќи имаме сега плурализам и во стопанското организирање, веднаш се наведе прашањето во која Стопанска комора, па која ќе биде таа, додека контролата е во Државниот инспекторат комунален, а регистерот се води во единиците на локална самоуправа. Така да е една прилично компактна материја, како што е домувањето во
колективни стамбени згради е разделена на три сегменти кои што се различни. Една е Стопанска комора, што е едно еснавско здружение. Другото е локалната самоуправа, кај што се води регистрот, и третото е централната власт, која што врши контрола над спроведувањето на законот. Во Република Србија воопшто немаше таква регулатива. Минатата година покрената иницијатива, и тоа од страна на локалната власт, на локалната самоуправа на градот Белград, на главниот град, каде што тие се соочувале со проблемите, почнале се соочуваат со проблемите од типот на она што пред малку го зборував, дека живењето во колективни стамбени згради е јавен интерес, значи не е само интерес на поединците кои што живеат тука, каде што голем број на згради се руинираат, фасадите паѓаат и веќе го загрозуваат и јавното, и да речеме и јавната безбедност на минувачите, а и изгледот и на градот, на главниот град. Така да, од таму е покрената иницијатива и КАИНФ сега, мислам дека е веќе во собраниска постапка, беше во владина процедура донесување на закон со кој што лиценцирани управители и регулаторно тело ќе се грижи за оваа материја, но мислам дека се уште се во фаза на јавна расправа и така то оно колку што може да следам. Така да, генерално Република Македонија го има преземено најдобриот модел кој што во овој момент е најблизок до моделите на развиените демократи. Од Словенија и тој прилично добро функционира и во овие 5 години навистина се уверивме дека добро функционира. А имате ли вие проблеми како регулаторна комисија, со што вие се соочувате? Да, па нормално дека има проблеми и се обидуваме да ги решаваме онаму каде што посредуваме најмногу, тие се најбројни такви случаи, освен издавањето, продолжувањето на лиценци, одземање евентуално и така натаму, редовните контроли и така, но најмногу се посредувањето помеѓу управителите, меѓусебно, посредување помеѓу станарите и управителите, помеѓу станарите и заедницата на собственици и така натаму и така натаму. Даваме мислења, даваме препораки до локалните инспектори за домување, за преземање мерки кон одредени управители кои што не извршуваат работата согласно со законот. А главните проблеми кои што не можеме како регулаторна комисија ние сами, нити пак инспекцијата, нити пак државната инспекција, да ги решиме се тие кои што задираат во тоа да треба да се почне да се пристапи, веќе и ние почнавме таков процес на консултации на дополнување на законот за домување. Значи има делови од него кои што треба да се дополнат, да се појаснат, да се допрецизираат, треба некои одредби нови да се стават. Генерално треба да се посвети многу повеќе внимание на бројот на инспектори кои што се грижат за оваа проблематика, бидејќи комисијата, регулаторната комисија за домување ги има крајните инстанции и да речем крајните мерки за дисциплинирање на оние кои што не го почитуваат законот. Тоа е доделување на лиценца и одземање на лиценца. Сите други меѓумерки треба да ги донесе инспекторот за домување. Значи, од казни, од мандатни и разни други упатувања и така натаму. Но, прво, мал број се е на инспектори, значи, од сите општини во градот Скопје во Република Македонија, само општина Штип има 2 инспектори, сите други имаат по еден, а некои по ни еден. Односно, имаат инспектор еден, комунален, кој што е задолжен да има овластување да врши и оваа дејност, значи контрола во стамбената, во областта на станувањето. Така да, главните проблеми произлегуваат од тоа кога треба да спроведеме некој заклучок или мерка, кога треба да го спроведат тоа локалните инспектори, временски тоа подолго трае, бидејќи се малку, значи еден инспектор во една општина, и тоа не е исто дали е тоа во општина Охрид, Кичево или во Центар. Значи, каде што има најголем број на пример во општина Центар, најголем број и на заедници, на собственици, и на управители на стамбени згради, најголем број на стамбени згради, нормално. Така да тоа зголемување на нивните надлежности, може би една централизирана инспекција од во рамките на Министерството за транспорт и врски или во рамките на комуналната инспекција, која што би можела да интервенира онаму каде што локалните инспектори тоа не го можат, не се доволно на бров или едноставно не им е приоритетна задача во помалите места. Така да, за таа цел организиравме неколку средби и со единиците на локална самоуправа, со
групацијата за домување во рамките на Стопанската комора на лиценцираните управители, кои што ни доставија неколку своји мислења, предлози за измени и дополнувања на законот и во наредниот период треба да ги вообличиме во соработка со Министерство за транспорт и врски и да се поднесат тие измени, бидејќи се необходни за подобро функционирање на овој закон. И ти кажавте дека ќе мора да претрпи некој дополнување овој закон за домување, затоа што веќе имате поочено кои недостатоци ги имаше истиот, ќе треба нели да почекаме новото влада да започне да се работи својата работа на пратениците за да може да се изгласаат тие необходни нели измени и дополнувања кои што треба да ги има во овој закон. Еве кога веќе споменавме политичката ситуација на некој начин, јас нема да ми забележите доколку ве прашам дели за политиката. Вие бевте пратеник добри 12 години, колку што се сеќавам, некаде од 2012 до 2014 година. Е сега, како ја гледате или како ја коментирате моменталната политичка ситуација и што мислите вие, кој е најдобриот излез за да се прекине ова политичка криза за која што Македонија се соочува над 2,5 години веќе? Да. Па добро, можам да зборувам од моје име. Така, од некогаш, нормално, кога бевте вие пратеник, да. Како се работеше? И од моје искуство, и од она што сме гравали. Знаете, во секоја демократија и во секоја политичка криза, секогаш, ама секогаш, без исклучок, излез од секоја политичка криза се избори. Секогаш било така. Дали сега, дали подоцна, битно дека не постои политичка криза во било која демократска земја што била разрешена на поинаков начин, освен со седнување на маса и со избори, бидејќи на крајот на кришчата сите политички партии и политичарите постојат за народот и за граѓаните кои што ги избрали. И се избрани од нашата. И на крајот на кришчата секогаш судот тие треба да окажат. И генерално е така. Значи, еве, било кој нека каже во која земја поинаку се разрешила политичка криза, било каква политичка криза, освен на крајот со седнување на заедничка маса и со избори. Политичките кризи така се разрешуваат. Што се несува конкретно до ова што кај нас актуелно се случува, не би сакал тоа премногу да коментирам, сакам да кажам дека генерално осудувам секакво насилство и тоа е недозволиво. Меѓутоа, не само физичко, туку и политичко насилство осудувам. Значи, долго време сум бил во собранието пратеник, сум бил пратеник во опозиција и пратеник во опозиција. Така да, ако сте во мнозинство или ако мислите дека во моментот имате мнозинство, не значи дека треба да се однесувате арогантно и дека да заборавите кого представувате таму. Секогаш треба да знаете дека ги представувате граѓаните кои што ве избрале. Секогаш вашиот глас треба да биде гласот на граѓаните кои што ве избрале вас да ги представувате нив. Тие не ве избрале вас да се представувате себе си или да представувате некои свои лични хирови, амбиции или некои дополнителни договори, сделки и работи што сте ги направили во меѓувреме, а за кои што граѓаните не ве избрале. Значи, пратениците се гласот на народот и тоа треба да видат. Мислам дека и ова актуелна политичка криза ќе се и треба да се разреши на тој начин. Секое поинакво разрешување, мислам дека е многу краткорочно и нема да донесе многу добро за Македонија. Значи, разрешувањето е седнување на заедничка маса, договарање на сите политички фактори и чинители, договарање за што е најдобар интерес за Република Македонија и на крајот, бидејќи сигурно дека нема да се сложат во многу работи, на крајот, главниот судија кој што ќе пресече е народот, односно граѓаните на Република Македонија, и ќе повторам. Од моето искуство и од она што го знам од политичката теорија и практика, нема политичка криза во ниједна демократска земја која што завршила поинаку, освен со избори. Дали подоцна или порано, тоа е веќе прашање. Така, што побрзо се седне, што побрзо има диалог, што побрзо се изнеде решение, тоа е најдобро, нели за сите, да. И онака премногу долго се пролонгираше оваа криза, да се надеваме дека за брзо време ќе се реши целата политичка ситуација во Македонија. Мене ми останува на вистина да ви се благодарам што се одзвавте на поканата и што дојдовте да гостувате во регионалната одва телевизија. Ете, оваа тема за првпат ние зачнуваме во нашиот медиум, законот за домување, верувам дека оние кои што не следеа се задоволни од она што го слушна. Ви благодарам на вистина што гостувавте во регионалната одва телевизија. Благодарам, јас ми беше задоволство. Благодарам. Почитувани, ова беше емисијата Наша тема. Разговаравме за законот за домување. Верувам дека и овој пат бевме интересни и го задржавме вашето внимание. Благодарам што не следевте и се разбира останете понатака на Одва телевизија. Пријатно.